za neko dete kada reče me, pa to je autistično. Međutim, na primjer, ne je dijagnosticirano. Što je razlika? Da li postoji to lažan autizam? E pa da. Lažen autizam, evo svega kje kažem, lažen autizam vo ponovo vreme je jedan izraz koji go usvojuva naučnata javnost, ekranizam. Kako se pojavuje toj? Tokmu so upotreba na pogolem broj na ekrani, to je svo podolg vremenski period. Доколку телефоните, ајде да кажеме, еве конкретно телефоните кои можат да се држат во рака, детето му дадеме полно работно време, 8 часа да си гледа во екран и да си бара само содржини и тоа му е навистина не му интересно. Ја верувам дека му е интересно. Му се ствара, нели рековме, една зависност во мозокот, затоа што мозокот добива такви нагли информации, добива хормонна среќа и поинаку функционира малото мозоче, се навикнува на тоа. Детето подоцна му е досадно да гледа надвор од реалната, од она што го гледа во телефонот, реалноста му е досадно и не му е доволно занимлива. Воедно, тоа е еднонасочна комуникација. Детето не развива потреба, не добива потреба да комуницира. Никој не му ни зборува, нели рековме, по 8 часа држење на телефон, ние сакаме да ни прави муабет. Па нема да ни прави муабет. Оно чутело цел ден, молчело. Нема да ни прави муабет. Значи, ние не треба да дозволиме такво нешто. Во такви ситуации се појавува една екранизам каде што наликува на аутистичен спектар. Детето нема имагинација, не се игра со други, нема комуникација никаква, обседнато е со телефонот и нас на прв поглед ни наликува дека може би има нешто дело од аутистичниот спектар. Оној момент, во такви ситуации, оној момент кој ќе му го одземема полека, нели рековме, не одеднаш, полека во еден временски период од краток, нели неколку дена, полека ќе го намалуваме употребувањето на телефон за да подоцна го избациме, а при тоа ќе внесуваме други поинакви содржини, ќе играме со детето, ќе шетаме, ќе излегуваме во природа, ќе му најдеме домашно миленице, па тоа ќе му биде занимација, па ќе читаме приказни, па нешто заеднички ќе работиме. Детето подоцна ги губи тие симптоми и се враќа едноставно во реалноста, затоа што било која работа што и ние во својот живот сакаме да ја внесеме како новина, ако ја правиме доволно долго, ќе ни прерасне во навика. Исто и со малите деца. Ако ги навикнеме дека треба да излегуваат надвор, да се играат со песок, со каменчиња, во реката да собираат каменчиња, во шумата, во ливадата да бараат печурки и цветчиња и така натаму, тоа веќе ќе им биде навика и подоцна ќе прерасне во потреба. Ама тоа првенствено треба самите да го правиме, за да ги научиме и децата.